Од нашата досегашна работа едно е сигурно. Не познавате. Јас сум Димитар Апасиев, носител на изборна единица 1. Студентските години беа времето на моето политичко освестување. Потекнувам од работничко земјоделско семејство кое ја осети социјалната неправда во времето на транзицијата. Живејќи ја судбината на многумина сиромашни млади, набрзо сваќаш дека системот е трул и дека никому не му е гајле. Созреваш побрзо со сознанието дека мора самиот да се избориш за правото на достоен живот. Класното освестување и борбата против структурното насилство стана каузата во која верувам и за која се борам. Затоа ја направивме Левица. Оружје на работниот народ за борба против неправдата наметната од корумпираните политички елити. Левица е свежа и атипична левичарска партија. За само еден мандат во парламентот, воведовме сосема нов и автентичен политички дискурс. Директна и искрена политичка комуникација, логична дебата и аргументација. Сосема нов систем на идеолошки вредности, заштита на јавниот интерес. Се бориме за социјална правда и еднакви можности за секој човек. Тоа го правиме со пркос, решени да пружиме отпор, подготвени за борба. Животот е прекраток за да го поминеме на колено. Приклучи се кон нашата кауза. Таа ни е заедничка. Новата борбена левица е тука да напаѓа, а не да се брани пред бонтонот на лицемерите. Сегашната борба во институциите е доказ дека твојот глас вреди. Изборите се нашата одмазда. Излези и гласај за левица. Неподметливите во собранието. Нема влада без левица. Заокружи број 5.